Амбасадорот на Италија во Македонија денес престојуваше во Штип, се сретна со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, со кој разговараше за јакнење на соработката со италијанските универзитети. Досегашната соработка се цени како доста плодна, пред се во поглед на образованието, истражувањата и науката, но и во развојот на италијанската култура во Македонија. Универзитетот Гоце Делчев очекува помош од италијанската амбасада во поглед на постојано присуство на професор по италијански јазик на универзитетот, но и можност за заеднички дипломи со универзитетите во Италија, со кои и досега универзитетот Гоце Делчев соработува. Разговаравме со амбасадорот во таа насока во поглед на тоа да се подобри ова соработка во иднина, во поглед на поголемата застапеност на италијанскиот јазик во нашите образовни курикулуми. Разговаравме за можноста за постојано присуство на професор по италијански јазик на нашиот универзитет. Од друга страна, разговаравме со можноста на заеднички дипломи што ги правиме со некои универзитети во Италија и сега се во процес на акредитација некои од нашите заеднички програми со италијанските универзитети. Од него добивме искрено ветување дека ќе ни помогне во сите активности кои се несуваат на развојот на универзитетот и поврзувањето на универзитетот со италијанските универзитети, се во насока на подобро студирање на универзитетот, се во насока на тоа да се приближиме кон развиените европски држави. Ова е моја прва посета на Штипа, средбата со ректорот Боев ја гледам како убава можност за промоција на италијанскиот јазик и култура во овој регион, изјави неговата екселенција Карло Ромео. Nell'università, in particolare nella Philology Facultet. Италијанскиот јазик веќе се изучува на филолошкиот факултет. Сега во моментот може би се соочуваме со пречки, меѓутоа амбасадата е расположена да помогне во диалог со централните институции за да се овозможи повторно запишување на студенти да се зголеми нивниот број. Италијанскиот амбасадор во Македонија присуствуваше на две предавања на филолошкиот факултет кои ги одржаа професори од италијански универзитети. Првото предавање, насловено Просторот во италијанскиот неореализам, го одржа докторант магистар Ана Стефановска од Универзитетот во Падова, а предавање за италијанскиот театар и кинематографија одржа професор Алфонсо Амендола од Универзитетот во Салерно.